Последниве години на гостиварското подрачје постојано се зголемува бројот на разводи. Особено загрижува податокот што во поголемиот број на случаи се работи за семејства кои имаат малолетни деца. Психолозите алармираат дека во процесот на развод децата се жртви. Родителите честопати се преокупирани сами со себе, со своите проблеми и забораваат на најмалите. Ова може да доведе до трајни последици во развојот на личноста, сметаат стручните лица. Најголема грешка која што родителите ја прават во процесот на разводот е тоа што ги занемаруваат децата, нивните потреби и го потценуваат влијанието на разводот врз децата. Така да разводот има негативно влијание врз сите деца кои што се вклучени во тој процес на развод, но има разводи кои што ескалираат до тој степен да тоа негативно влијание остави трајни негативни последици врз понатамошниот развој на децата. Така да децата во оваа ситуација се жртви и заслужуваат едно посебно внимание, а родителите мора да прифатат и да сватат дека разводот може да има негативни последици во животот на нивните деца. Да се биде добар родител во ситуација кога се распаѓа семејството е тешка задача, но сепак родителите мора да се потрудат на децата да им дадат доволно љубов и сигурност, советува психологот Ангелкоска. Најголема грешка која што родителите ја прават во процесот на разводот е тоа што ги занемаруваат децата, нивните потреби и го потценуваат влијанието на разводот врз децата. Така да разводот има негативно влијание врз сите деца кои што се вклучени во тој процес на развод, но има разводи кои што ескалираат до тој степен да тоа негативно влијание остави трајни негативни последици врз понатамошниот развој на децата. Така да децата во оваа ситуација се жртви и заслужуваат едно посебно внимание, а родителите мора да прифатат и да сватат дека разводот може да има негативни последици во животот на нивните деца. Советувалиштето за брак и семејство во Центарот за социјална грижа работи со сите заинтересирани кои имаат проблеми во брачната заедница или при развод, со цел сложените семејни периоди да се надминат што побезболно. За половина година стручните служби на гостиварското подрачје регистрирале рекордни 100 разводи.